sai dirlo, io sai meglio dirlo. A un altro drugo dobro znaju. Te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nemaš. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja. Ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nemaš. Sanja, taj te ljubi, koga se razvodi, kiška voda iz 109.000. Ne, tankirite, ček je to ček, a nije vlas, je, pošto aš vlas sam po majka i majkata je glavna, znači vlas. Plaćame so kreditna kartička na, na armonika, na ovakvom pravime. Tak, tak, čao, prijatno. Od Lizbe. Pa kako, mora, platežno sredstvo. Sve opreme. E, sad, jas kaj mislim tva malo. Ti kaj nispitvaš? Ko bev malo nogu sakav da sam daskal, drži ja surlata. I si rekov, bare maka po emisiji da ispitvam. Od kojeg je počinu? Ajde, vaka sve. Ja produžuvam rečenicata? Ja produžuvam rečenicata, poveli. Mirno, bez nervoza, poveli. Nikako. Poveli, šeji, kako si be, šeji? Are li si, šo ke se pofališ? Ja znaš ta pesna makedonska? Daj mu njegu, ajde, neka. Svega, ište, ajde, ne pošli. Ajde, poveli. Jedno za tebe i jedno za tebe. Aj za me. Aj, aj, ti mnogo si pameten deneska, nešto ne gledam, što denes, ne znam ne što ti je, što si pravil, što si toliko pameten. So, od koga ke počnem? Ajde, koki, od tebe. A koga ženite bi go imale posljednje od spor vo semejstvoto? Znači, koga ženite bi go imale posljednje od spor vo semejstvoto, tri točki, što ke dopolniš ti? Pa oni sveko pat, mislim, ženite go kažuvat prvi od spor od mažite, oni, mislim, se... Posljednji od... Последни. За последниот правиме муабет. Ако викаат ти, ако се влас дома, шо правиме? Шо ќе стане? Секој пат, мислам, жената е на влас. Прво од мажот, мислам. Мажот е главата, рама жените... Блазе си и Наташа, шо ќе те земе. Блазе си, блазе си, значи. Па дедо ми, папу, викаш, за како не, дедо ми, папу. Сај реков, дедо ми, дедо ми. Папу на влашки е дедо. Тој викаше, сукња командује. А, да. Така е. Тоа е то, кратко и јасно. Ти шо викаш? На жените им е полесно, отколку на мажите, поради тоа што се жени. Да. Разбираш? Кратко и јасно. Аз кратко и јасно одговарам. Само поради тоа што се жени? Па, и поради тоа што се поубави, поубави, поради тоа што се... По памет. По памет. Пор... Не викајте толку гласно, мора во сите аз слушат по памет. Сузе, што вели твоата? Три точки? Три точки, шпак во знакот на љубовта се сконцентрирано. Тука во љубовта секогаш предводи оној кој знае да прости и да попушти малку ситуацијата, секогаш ќе те во предност. Иако многу мина погрешно ја сваќаат го сваќаат тој односна релација измеѓу нели двајца партнери, тоа сметам дека предводи баш оној кој ќе попушти и прстувањето, мислиш дека се многу важни. Многу. Да, попуштањето нарочито мажуе на попуштен нервно. Са жени ми то попуште скроз. Попуштањето, уго си го кажате, некој мора да попушти нервно. И вака се треси, се жале, што жена ме изнервира. Јас, например, со жена ми, за да не попуштам нервно, најдам заеднички јазик. Та зборвит, јас молчам, што таа правам да праќе. Како ја ми? Ке се бе тоа фанчо, јас и ти пако живеј. Седи сега, уште трае мисијата. Седам. Елена, што вели вашето прашање? Најдобро време за нежност и љубов е, ја би нон-стоп, ама ако има време, ама ноќе најубава. Браво, Туи! Ајде! Non-stop, ноќе е најубава во темница, ништо да не се гледа. Во темница, супер. Мене само во темница ме саќе. Супер! Имаме сега на ретот имаме, да, на жените со мали гради се. За мене се жени. Тоа е природа. Природата дава.
Битни ли се? Сега во последно време многу е повие новиве генерации, значи многу е зголемување на градите, па, ставање... Па тоа сега да кажам дека нема сега жени со мали гради, бидејќи постојат пластики и така, да, си има и... Али ипак, за мене се жени. Но Машко толку сака да гледа жена со... да ја има. Па зависи, некој може не сака. Да. Ти, Жанко, сакаш или не сакаш? Со пластика? Ти го прашаш пријателов тој сади сака или не сака? Кој, ама немој кој ќе го слуша. Уба си кај тој, ово... природно отколку пластика. Како што дал Господ. Оди са пластики и на сонце да ти се стопе, да не можеш на плажа дојш. Чека да моје браќа дојш. Што прашање? Та како си питање добил? Пластико. Кој е пластико, море? Прашање. Пластико на батерија сакаш? Не, ова, јас пијан овој будалаве. Кој е прашање? Моля, така. А се препотувам секогаш кога? Кога де? На две начини се препотувам. Прво, кога ја грипозен, жена уба, се уба, ја грипозен, се поти, аспирин, потење. Второ, се поти, кога жена уба, се уба, лево, десно ми бацуе, али на крају нема пари, готово. Та, ми, и сега, затоа... Ти тогаш на нежна база се пропусти? На нежна база. Ти лекоја се овие нежно попуштуе, знам те. Жени, мажи, се изнешава. Седи сега, смири се, малу потта да ти помени, смири се тука. Не потен сега, не ако ке се испоти, седи, полека. Ајде, смири го малку човекот, ние пак да запееме. Јас мислам дека тука некаде ќе ни исполнат уште една нумера, нели? Илија Манасков и Коктел Бендот, повелете, подиумот е ваш или од таа позиција, како сакате така, ние ќе уживаме. Da ne razdeli.